Претседателот на Комисијата за политички систем Влатко Ѓорчев ја одложи расправата по извештајот за шестмесечната работа на Катица Јанева поради неприсуството на претставници од Специјалното јавно обвинителство. Ѓорчев изјави дека со тоа што не го известила собранието за нејзиното отсуство, се става над уставот и над законите на Македонија. Тој вели дека ова е првпат за 25 години едно лице да не се појави и да го образложи извештајот на институцијата која ја раководи. За жал, денес господјата Катица Јанева се стави и над собранието и над уставот на Република Македонија. Да потсетам, пред ова собрание, пред овој законодавен дом, еднаш годишно извештај за својата работа поднесува лично претседателот на Република Македонија. Еднаш месечно, секој месец, на седница за пратенички прашања присуствува и дава одговори премиерот со сите министри во владата на Република Македонија. Според Рената Десковска од СДСМ, претседателот Ѓорчев го прекршил деловникот и своеволно ја откажал седницата, без да им даде збор за процедурално на пратениците од опозицијата. Таа вели дека со овој чин уште еднаш ВМРО-ДПМНЕ потврдил дека ја опструира оваа институција и дека се плаши да се соочи со одговорноста за сторени дела. Од моментот на формирањето на Специјалното јавно обвинителство, ВМРО-ДПМНЕ прави сѐ работата на оваа нова независна институција да биде во целост опструирана и оневозможена со цел да избега од одговорноста. Очигледно е дека најавата за први обвиненија, содржана во извештајот на Специјалното јавно обвинителство, создава паника во редовите на ВМРО-ДПМНЕ. Инаку, ставот на Специјалното јавно обвинителство е дека според законот обвинителката Катица Јанева не е должна да го образложува извештајот, ниту да дава отчет за него. Седницата на Комисијата за политички систем е презакажана за утре.